15 часот и 30 минути. Вие многу добро знаете зошто треба да останете на Сител Тројка, бидејќи започнува Фолк Естрада. Ова емисија имаме три прекрасни дами, тоа се Анита Наковска, Наташа Малинкова и Ани Малинкова. Останете заедно со нас. Никој ме нема така љубено, срцево бие ко полудено. Го сретна, ја се залюби, чинам плопот нозе, веднаш изгуби. Око зелено, што ме погледна, срце веќе друг не посака. Око зелено, што ме погледна, срце веќе друг не посака. Никој ме го следела, последно со него јас виделела, само крај него сум насмеана, душава за него умира. Само крај него сум насмеана, душава за него умира. Никој ме дал ке те даде за мене джанам, за мене Георгија Бекрија, дал ке те даде за мене джанам, за мене Георгија Бекрија.
Mama na tate veleše džanam, mama na tate veleše, ajda go dajme tim će to džanum, zato Georgija bekrija, ajda go dajme tim će to džanam, zato Georgija bekrija. Tatena mama veleše džanam, tatena mama veleše, do 9 kerki da imam džanum, jedna na Georgija ne davam, do 9 kerki da imam džanum, jedna na Georgija ne davam. Georgije prv pijanica džanam, Georgije prv pijanica, na vino frla nože viđanom, a na rakija pištoli, na vino frla nože viđanom, a na rakija pištoli. Čaršija zbori za tebe, neka si dobro majstorče, majstorče Arno Terziće, neka si dobro majstorče, majstorče Arno Terziće. Tebe ti svila koprina, ustanot da mi sošiješ, ako mi zgrešiš merkata, tutjanotke ti zapala, so nego ti da izgoriš, so tvoji te lični čiraci. Kokono, bori kokono, kokono lična ubaba, merkata ti je semena, ušte pred 2-3 nedeli, merkata ti je semena, ušte pred 2-3 nedeli.
дойдовме. Сенка во дукјан паѓаше, тога и ти мерка зедовме. Како што и ви видите во самата најава, ги чувте и вие трите дами кои што денеска ми прават друштво, а момчињата од Балкан Бет ќе ми го чуваат грбот. Добре дојдовте во Фолк Естрада. Добро ве најдовме. Ани Малинковска не е втор пат во Фолк Малинкова. Малинкова, се извинувам. Така, Крис. Да. Меѓутоа имаме и некој што ни е за прв пат, тоа е Анета и Наташа Малинкова. Еве не го сгрешив сега презимата. Анета, добре дојде за прв пат во Фолк Естрада. Како си? Добро ве најдов, прекрасно. Морам да кажам, навистина ми е драго што сум во ова преубаво студио, да кажам, за прв пат. Навистина, почнувајќи од водителката, се ми е баш прекрасно, друштвото, поготово колешкиве, што ми се навистина драги. Така убаво се поминуваме, навистина ми е прекрасно. Многу ми е драго, затоа нема и да бидете последен пат во Фолк Естрада. Така. Започнувате со вашата кариера 1994 година. Така. Каде беше тоа? Што се случи? На тетовски фолк филиграни тогаш беше. Дует пеевме со колегата мој Душко Ѓорѓиевски. Па се случија понесовме токму таа дебютантска награда за најуспешни дебютанти, значи успешно ни помина песната. Тоа беше едно весело, убаво, лесно, брзо песниче. Животот бргу си поминува, не чека никого не прашува. Младоста куса и затоа, љуби ме побрзај. И баш така, младоста е куса и за час вака прелета. Годините помина. И вие сте се уште на оваа естрада. Да, токму така. Супер. Наташа Малинкова не е фолк звезда, меѓутоа веќе неколку емисии носиме и поп-пејачи кои што ја сакаат македонската народна песна. Така. Со каква песна Наташа е растана? Јас дефинитивно од мајка ми секогаш бев да не речем и принудена или учена да слушам малку повеќе медитерански рефрени, затоа што во тоа време додека јас бев дете, мајка ми слушаше многу Лепа Брена, Здравко Чолич, тоа беа тие југословенски теми кои што беа стварно на вистина хитови. Значи тоа беше тоа што ја го слушав по дома, меѓутоа мајка ми секогаш сакаше да слуша и забавна странска музика, така да можеби сум го избрала тој правец на музика на забавно да пеам затоа што можеби повеќе ми лежи. Меѓутоа не дека на дома на домашните седенки, а посебно и сега кога сум во фамилијата на Ани и незиното семејство, затоа што она е пеач од народната естрада, да си запееме и народни наши изворни песни. Пред се многу ги почитувам тие новокомпонираните исто така, меѓутоа пак ќе посочам оние кои што го има тој пак изворен мелос, не премногу забавно народни, значи фолк народни. Оние песни јас ги викам за душа, што се. Баш така. Изворните песни. Изворните секогаш се допираат подлабоко во нас и тие ми се исто онака омилени. Започнувате 2000 година или 1997? 97 да, како млад аматер, затоа што сум многу мала. Тој период имам 14 години. Меѓутоа се пробував да се представам со мојот талент по некои приватни, па и општински манифестации како Гроздобер, па во Гевгелија на некои манифестации кои што ги организираше на ниво на општина и низ многу места низ државава, меѓутоа 2099 беше онака јавно појавување на телевизија кога се појавив на фестивал за млади аматери Мелфест во Прилеп. Во 2000-та веќе стартував во Багаж, од таму ме видоа, па ме зема на аудиција и така стартува нашата соработка и моето искуство на естрадава, на сцената од 2000-та наваму. Супер. Ани Малинкова, дали се сеќавате кога прв пат ја видовте вашата снашка?
Наташа да. Па не, у принцип сме и комши, да ти кажам искрено. Во Кавадарци, да. Да, во Улица во Кавадарци. Кавадарци сме Да. комши, меѓутоа Ани е затоа што е постара од мене и многу долго време е во 10 години Скопје. сум јас постара од неа. Јас целото детство го поминав баш во тоа мало. Сега јас ќе се надоврзам, ќе ви го земам зборот, Ако меѓутоа кажеш, таму сме кажеш, во да. во централниот дел од градот, во Кавадарци, баш кај оноа централното Центар, градско да. паркче и тука многу си играв, па и си играв и со нејзини внукички, братучетки, кои што ја не знаев. Од после кога се најдовме, кога се споивме, сите си враќавме спомени, меѓутоа едно убаво детство, едно убаво мало. И ете. Нашето мало. Вашето Така мало, рекла, меѓутоа во Кавадарци. првиот пат кога ја донесе братот, дали се сеќавате на тој момент? Како не може да се седа? Да, убаво си запеавме, што е најбитно. Прво влагање, нема поздравување, Ајде. пење. Музичка фамилија тоа е Да, и неизбежно. музикално семејство. Да, Ние убаво сите не. дома си пееме. Да. Што е најбитно. Татко ми гитара некогаш има и свири сега и на внуките. Весело Кога сме семејство. сите заедно, да. Добро, тој е бивш Брат ми гитарист исто. од времето. Свекрва ми многу добро пее, морам да Мајка ја ми да, и пофалам. поранешна играорка, да. Има и ношни исто мајка ми, да. Играв и јас играорна, али повеќе бев на пеењето. Преоптеретена на огледалото, што вика татко ми цел ден си уште до ден денеска си вика на огледалото, вика застанат. И таму се Таму се вежбаат сите. Да, најубаво се Да, вежба. Таму се Е, сега нашата внука, мислам на Наташа, Киркичка, да? Киркичката Ема, ни е наследничка, иста како тетка е, значи она е на огледало. Не е како мама, нели? Да. Не е како мајка, Како и да е, има талент за музика, не знаеме овај кој правец ќе го заземе, дали ќе влези во народниот или во забавниот, без разлика, меѓутоа Ама детево има странски талент. песни ги пее, да. Странски пее дефинитивно, збори неколку Англиски, јазици, да. затоа што многу следат тоа, цртани филмови Често на има и по телефон. портали вашата Киркичка. Ја има. Да, актуелна е во последно време, благодарение на мене На што ја мама. објавувам, меѓутоа интересна е многу и многу сакам да така да споделам еден таков момент, да го гледате сите и многу е интересно. Баш синоќа, пошто еве неколку дена сме кај Јани на гости, а ние си ги вежба песниве за во емисија и она го зема дајрето и игра. И тогаш ја снимам, ми е весело меѓутоа по нема дома. време. Ја ја вика, мај се тета, земи го дајрето, вика ми сега ќе ја пееме там дека има високи чардаци. И она го зима дајрето и јас на масава тропам онака, као ритам, там дека има високи чардаци, она дига дајре. Да, Весело интересно. неколку дена Многу по дома. интересно, да. Се сеќавате ли вие на првиот ваш настап? Минатиот пат во емисија мислам дека не разговаравме за првото За мојот настапување. настап? Како може да не се сеќавам, мислам, тоа е 93-та година на оваа сабота. Мене Димитар Масевски мислам нашиот познат и режисер и уредник што беше во Македонска радиотелевизија, дојде кај нас во нашиот дом, мислам во Кавадарци, и така се створи таа еден таков муабет да на татко ми му кажа лично, пошто се беа многу добри пријатели, кукни пријатели, кажа само Анета ќе биде Ани Малинкова. Значи, така уметничко име и така остана сето тоа до ден денеска. Толку години еве, околу 23, скоро Анета, да, 94-та година и јас. Да. Од 94-та така. Се знаете ли Али прв пат одамна и да, се дружите? да, одамна се знаеме, да. Ние Генерација, да. се слушаме, си комуницираме за некои наши настапи, да речеме во таа смисла, некои муабети домакински, ајде така да кажем, рецепти, што е најбитно, здрава храна. Да, скоро збора и за рецептите, меѓутоа Да, малку да. подосна за рецептите ќе Се има проговориме. случајно и да ме мешаат многу пати. Јас доаѓам, Ани Малинкова мислам дека е. И така, или со Анета Молика. Така поради имињата, мислам, порано веројатно, луѓето да. кога не знаеат толку, така некако се случуваше често пати да не Имале помешаат. доста настапи, порано беше многу поактуелно. Да. И имавме доста настапи, Анета, Да, поинаку беше. цела Македонија, надвор, Германија. Да, сега Многу често знаат да кажат и помладите пејачи и повозрастните, велат порано имаш там многу поголема дружба Да, помеѓу да. колегите. Точно. Да. Точно. вистина. Зошто сега не можат да се створат пријателства, на сцената?
зошто нема такви дружења? Ете, и јас со моите колешки можеби немам некое дружење. Порано секогаш имало многу повеќе дружба, многу поголеми другарства се Да, се точно раѓале. така, да. Па да кажам, кога сме биле помлади, сме имале многу повеќе време, сме биле многу поопуштени, време за се. Со годините Времења беа, Ана. и поинакви времења беа. Со годините некако се изгостируваат некои работи, а баш као врските се зголемуваат, нели? Само се натрупуваат и натрупуваат. И некако просто не можеш, а плюс тие социјални мрежи што ни одзимаат многу време за жал. Да. Некако сите сме навлечени на тоа, се научивме така да комуницираме најповеќе преку Facebook, преку и некако се сведе на тоа, дружбите се помалку и помалку се присутни. Тоа е жално, но добро е и друго, например. Јас практикувам често пати диета која што е многу захтевна, што се вели морам пола ден во кујна да го поминам, вежбање, едно друго, обврски по дома, вака ти летнал денот. Некако се нема време просто како порано, не знам. Да. Кога бевме помлади имавме Поорганизирано беше. Значи, не знам, можеби затоа што веќе не постои естрада, значи ние немаме здружение на пејачите каде што може да се собираме, Тоа. да речеме месечно, да речеме еднашка во месецот, да се видиме, да разговараме како подобро да биде. Ние сме сепак како да наречам и пејачи амбасадори што ја представуваме Македонија секаде и овде и надвор од Македонија. Значи, зборам и за забавниот дел и за народниот дел. Кога би било тоа средено овде во нашава држава, тогаш би било сосема подруга дружбата, како што кажа Анета, и тогаш мислам дека би било подобро. И Да. има поголема хармонија, ете, сепак гледаме дека не е нешто најдобро и во државата, малце сепак е и кризата тука, малце стандардот е низок. Значи, ние како пејачи изложени сме со јавноста, со луѓето кои што треба да соработуваме. Сепак ние сме пејачи кои што треба да се представиме пред луѓето, да не видат, ама сето тоа треба да биде платено. Сега тука е голем уствари проблем заради стандардот овде во Македонија. Дали сега ова што го зборите моментално, дали поради тоа не настапувате често во немате свирки? Да, точно. Јас не настапувам заради тоа што треба сепак да бидам, значи, добро платена. Затоа што ние сме пејачиве кои што интерпретираме и на фестивалите, кои што соработуваме со народот, кои што ги пееме овие наши, вложуваме. Посебно возрастните, Да. мислам, ајде, они се пак постари од мене, ја ќе се замешам на муабетот. Многу е тешко кога ќе знаете дека сте вложувале толку многу години. Мислам, Ани, Анета, не знам николкуто, 20 кусур години. Вложувале на себе и на кариера, и на спотови, на песни, знаеме сите, барем ние знаеме дека тоа не е баш ефтина инвестиција, дека треба навистина многу да вложите за да можете како и да е некако барем одреден процент да вратите. 100% не верувам дека некој вратил, затоа што стварно е многу поголема инвестицијата отколку повратокот на парите, како да кажам. Меѓутоа, ете, целата таа работа ве тера да си го вреднувате самите трудот, а со тоа да ги натерате и другите да го вреднат. Меѓутоа, заради одредени причини, некои математики во локалите и општо на национално ниво не е исплатливо и затоа мора да се најде некој компромис. Искрено и еви јас ќе кажам, значи знам ја точно колку вредам и колку заслужувам, меѓутоа правам компромис со цената на моите настапи. И реално коштам многу реално. Значи коштам многу скромно да знам дека газдата или менаџерот која ќе ги направи математиките навистина за да ве викне пак, за да дојдете да настапите уште еднаш, уште 2 пати, уште 5 пати, треба да и тој да профитира, треба да направите добра забава, да оставите добар впечаток, значи тоа е една комплетна слика што треба да ја оставите и да има фидбек, треба да имаме и ние, тоест да заработиме, меѓутоа треба да гледаме и другата страна, значи немој да мислите еднострано. Треба и газдата да заработи. Точно. По истиот принцип јас функционирам, точно. Мора да е така, реално е така. Значи да бидеме реални, ради ситуацијата, ради економскиот пат и кризата, мораш така. Меѓутоа,
Јас сум позитивна и оптимист цел живот, така да знам дека ќе биде подобро, знам. Ајде сега мина да ме направите позитивна, бидејќи малку паднав од овој разговор. Да ме направите позитивна и да... Не, те вративме во реалноста, може би друга визија си имала за Јас сега сега работи. песни од вас, може ли? Може. Така, не. Ајде, повилата на сцена. Судба
ke mu roda. Sretjen dom so nego, ke si sa doma. Polna kuća dečinja, ke mu roda. Da se roda dečinja, cela jedna tuzina, bili naši potomci, ubavi Makedonci. Da se roda dečinja, cela jedna tuzina, bili naši potomci, ubavi Makedonci. Dojde vreme nevesta da vida, tebe majko srećina da te vidam. Vnučinja odavna, znam si čekaš, ti za raka majčice dragi šetaš. Vnučinja odavna, znam si čekaš, ti za raka majčice dragi šetaš. Da se roda dečinja, cela jedna tuzina, bili naši potomci, ubavi Makedonci. Da se roda dečinja, cela jedna tuzina, bili naši potomci, ubavi Makedonci. Da se roda dečinja, cela jedna tuzina, mili naši potomci, ubavi Makedonci. Da se roda dečinja, cela jedna tuzina, mili naši potomci, ubavi Makedonci. Da se roda dečinja, cela jedna tuzina, bili naši potomci, ubavi Makedonci. Da se roda dečinja, cela jedna tuzina, bili naši potomci, ubavi Makedonci. Tikveš ubav kraj, ti si prekrasen, koji za tebe seke čuje i vide, toj za tebe i ke pametuva. Koji za tebe seke čuje i vide, toj za tebe i ke pametuva. Kako dete malečko poras navijas, otidovo tugi nada žive
bez tebe tamu jas ne možam. Tvoji te ubavini me nateraja, daleku od tugina da živejam, da se vratam vo tebe da umram. Daleku od tugina da živejam, da se vratam vo tebe da umram. Tikveš, ubav kraj, ti si prekrasen. So tvoje to ubavo kavadarci i so tvoj to tikveško jezero. So tvoje to ubavo kavadarci i so tvoj to tikveško jezero. Tikveš, ubav kraj. Тоа беа прекрасните дами кои што всушност имаат уште нешто заедничко во емисија, покрај тоа што имаме 3 дами, имаме и 3 девици, хороскопски знак, а нормално лавицата седна да ги слуша, ужива во нивните песни. Ти си нашиот водич. Интересно е, Анита, нешто за тебе, тоа што си растена со рок музика. И сега се занимавате со фолк музика, не е баш некако... Нели? не можам некако да ги спојам тие две музики. Нема, јас бев загрозена исклучиво, мислам додека бев тинеџер, додека растев, мојата соба само постери. Guns N' Roses, Motley Crue, Poison. Не личи на неја, нели? О, мислам, дефинитивно, јас бев толку длабоко навлезена во таа музика. Алис Купер, Бон Джови, исклучиво тоа слушав, Aerosmith. А додека одев во основно училиште до душа, се дружевме, генерацијски со 1 година разлика бевме и на хор заедно одевме, кај Невена Кочовска, од Манифико, мојата наставничка, која што ја обожавам, која што многу ја поздравувам, ако случајно види нешто од емисија, бидејќи тоа ми беше еден најубав период од детството, додека бев хористка кај Невена Кочовска, помалата ќерка Лидија Кочовска, која што исто така многу си ја поздравувам, и Искра Трпева. Трите заедно бевме со по еден клас разлика, по една генерација разлика, меѓутоа многу се дружевме во исто училиште, во исто мало, тука растевме. И секогаш кога си одевме од часови на кај дома, онака со ранците на грб си пееме, се знае, ја пеам нешто хеви метал. Искра Трпева, исклучиво Лепа Брена, се на репертоари беше од Брена. Од почеток до крај, Лепа Брена главна. Да. А Лида си остана доследна на тоа што си беше тогаш. Уште како дете во тие детски емисии она пееше од Витни Хјустон песни и си продолжи со тој стил. А јас и Искра се сменивме. Јас отидов у народњаци, а Искра у забавњаци. Така да тоа беше интересно. Меѓутоа кај мене тоа се случи бидејќи татко ми правеше фестивал на народна музика, Фолкфест Тримери, во Струмица го правеше и така јас ми го дадоа правецот на некој начин. Да речам, 95-та, 96-та тоа се случуваше, ми го дадоа тој правец во фолк музиката и ете. Дали сега знаете често да си пуштите дома рок музика, да си... Да си зачистите со рок музика? Веќе домаќански муабети во темперамент на рок музика. Јас многу мешам стилови, многу сум интересна. Колку што уживам во рок музика, толку знам да уживам и во класика, во италијанска канцона, во турска музика, во грчка музика,
Значи, сакам нешто што е невообичаено, што не се слуша секој ден, но најмногу знае да ме допре, да ме трогне, да ме расплаче, да ме додирне нашата стара изворна песна. Значи, нема ништо како нашата изворна песна. Нашите корени се чудесија. Навистина е така, јас се служувам. Да. Потврдено е за тоа. Да. Многу интересен муавет водевте меѓу себе пред да се вклучат камерите, а тоа беа Девици, зашто сме домакински работи, Познати рецепти. се девиците по тоа. Да. За здрава храна, Здрава да. храна. Перфекционисти, може би, многу. Анита веќе да, средени, А, дотирани, мора. ништо да не им фали, да нема нешто Јас одвишок. имам проблем со тоа, затоа што секојаш сум во судир со луѓе кои што не го доживуваат тоа така толку многу големо Не и може да не сериозно сватат и некои да имам луѓе. проблем со тоа. Мислам имам проблем со себе што сум толку перфекционист и кога ги планирам да, работите, ја кога исто, сакам да да. се и ако не излезе по план ми е страф и секогаш ме предупредуваат и колеги и домашни и пријатели, мислам и семејството дека немој да си поставуваш превисоки цели затоа што немој ќе се разочараш и тоа ми е стварно проблем, тоа ми е една мана, ама пробувам да ја Пробувам да мислам да се позитивно. повлечам, да ја повлечам некаде длабоко во себе. Вие сте веган. Сега да. Да, да. Ајде малку околу веганската храна и околу како тоа да Јас од прекинете со никогаш не месо сум и била да љубител на месото, да кажам, онака, ќе штипнам помалце, меѓутоа не, кога имало за ручек месо додека сум растела, јас сум ненахранета, несрекна. Чекај, извини, да повториме и со крвните групи да не сме некаде Јас тука. сум нулта позитив. Долта позитив? Абе, позитив сум. Јако беше ова. Стварно, јако, да. Морав да те сецнам за тоа што си викам да не има нешто пошто ја Уште нешто да излезе. има, Чекај се уште заедничко. нешто. А јас сум абе позитив. Го чувствувам бунтовништвото во неа затоа што таква е темпераментна и на сцена и еве сега сум аве пошто не сме имале многу прилика да се дружиме и Прв тука пат го се гледаме и препознавам. како да се знаеме цел живот. Јас така ја чувствувам цело време а прв пат се запознав. Е, па тоа крвните групи ви Да, бе. И за тоа Крвната група е. го надобрзувам за тоа Крвната што група. слушала дет метал и што знам што и рок и сите тие ствари, тоа е тоа бунтовништвото, али тоа. Да. Беше изгледа како Добре. почнеш ти само со македонска народна да се занимаваш. Јас еве Да ја емисијава ви претопам. пласирам, ќе ви Да. пласирам цела емисија народна Само музика македонска народна. и многу ми е кеф за Ама тоа. Наташа може се да пее, јас слушав кога, нели, внимателно ја следам тоа дека ги пееше македонските староградски, навистина преубав глас има и онака Сопран, совршено да. и лежи и народна музика она може Па да знаете пее. како викаат еве по старите колеги, пеач треба се да знае да пее. Да. Така да јас Да. навистина и на моите настапи, ноќни свирки, без разлика што пеам поп-рок музика, тоа се кафичи и клубови каде што нормално наши луѓе млади сакаат да чујат и нешто Народно, наше изворно, да, и тоа е Кои се навистина. најчестите песни што знаете да ги запеете на Па навршена? добро, оние класичните да не звучам како клише, меѓутоа тоа се тие останати како Јована Јована Јованке, Јованке, Море Сокол пие, да, македонско девојче, сите девојчиња, во последно време пеам многу и од Маријана и За мене е Росана македонско Сабавни. девојче најдобро. Да, може. Со тоа почнувам јас. Македонско девојче. Супер македонско Јас со тоа девојче. почнувам секаде. Ве прекинав малку со исхраната. Да, извини, Да. јас те прекинав. Јас уште одамна пред 15 години како ја открив макробиотиката, може би и повеќе има, во Хармонија ресторанот на времето уште редовно одев се хранев, така носев и некои колеги таму. Во една прилика Владо Јановски го однесов, ми се смееше пред да го однесам. Аха, ти јадеш треви, ти јадеш пудинко, тревки, трева јадеш. А Ми се Владо смееше. Као секогаш така. Кога го однесов Владо во Да. Хармонија, еден оброк се одушеви, потоа постојано одеше да јаде во Хармонија. Таа здрава храна, сите тие работи, сите тие природни засладувачи, да речам, сум ги користела уште одамна. Агаве, јаворок, сироп, ладно цедени масла од секогаш од времето, интегрални житарки, интегрални брашна, исклучиво месен леп дома, тоа со мајка ми сме научиле природен. Дали сега мислите леп? Па, јас немам време, мајка ми меси редовно, инаку јас знам да месам леп. Да, Браво. јас претежно за во црква кога треба да однесам лепче, јас со мои раце сакам да си го замесам. И, значи, што поприродно, бидејќи не трујат од сите страни, се трудам барем
Да, адитиви Добро, легот ја е не препон со Сега е адитиви. помодарство ова или пак? Да, Ани денеска Ја праши денеска лепче. правам. Па јас мислам дека не е Зошто не ми помодарство. донеса? О, браво. гледаш? Да. Па не знаев дека ќе После правиме емисија ова. доаѓаме ке тебе на јадење. И ние ставаме ленено семе обавезно, сонцоглед, од тиква семки, сусам, да, во лепчето, да. Многу е Колку побава. помага таа храна? Здрава исхрана, нели? Многу помага, Кристи. Во секојдневијата. Многу. Значи, дефинитивно, на големо мое задоволство констатирам дека веќе не е помодарство, туку луѓето се свестуваат полека, се разбудуваат. Да, точно. Значи, преполна сум со енергија откако скроз млечни од животинско потекло исфрли се од јеловникот. Значи, сега сум тревопасно животинче. Ама сум толку полна со енергија, со таква леснотија ги правам најтешките вежби, значи леткам. Ми се менува метаболизмот. А да не зборувам за сјајот на кожата и чистење на кожата и сето тоа. Откако не конзумирам ништо, ретко си дозволувам помалку, да речам, природно домашно козјо сиренце. Ништо Од друго. свинија јадеме козјо. Ни јајца, ништо од млечни Моцарела? производи, ништо месо. Не, ништо од тоа. Не, само природно онака малце, така да Ептен на природното. Да, ептен да. Многу е убаво. Јас тоа би му го Тоа е во препорачала на крвната група. секој. Не, така. Нема врска, тоа е комерцијала. По крвна група дека треба да се храниш, тоа е чисто Јас за сум комерцијала. позитив. А ја и Нулта позитив си ти? Како инаку ќе се продаваат книги, ќе се прават приказки да се, нели, сето тоа е искомерцијализирано, да, маркетинг. Човек се чувствува најдобро што му прија, Што нели? му прија, точно. Јас никогаш Индивидуално, месото да. не сум го сакала, а крвна група демек месар. Никогаш не ме влечело. Ето. Стварно, Да, јас да, не точно сум. Ани, дали вие сте гурман? Да, јас сум многу гурман. Леле, само благо да ми дадеш некој чизкейк, тие благите работи. Наташа прави Си прави по дома. трилече. Си правиме море по И дома тоа све си го правиме. сакам многу. Она што е, да, ги сакам благите работи. Мајка ми, на пример, старите гураби уште од баба ми ги прави тие и тие ги јадам многу. Малце се здебелив се, ама не, ја вежбам. Значи, јас одам Ама редовно. не, јас вежбам. Јас здрава живеам. Чекај се. Јас здрава живеам, јас вежбам. Вежбам, да. Јас од благо кога ќе ми се присака да ви дадам еден совет, многу убаво, вкусно, а лесно. Кокос, ладно цедено на органско кокосово масло, да, со исто органско какао, зрна какао купувам јас, па ги мелам. Значи, ептен природно, изворно, оригинално, како што си е какаото. го ставам. И агаве Кажете сируп. на гледачите да запишат. Па дефинитивно ти заменува она потреба за благо малку од таа, како чоколада доаѓа, значи какао, агаве сируп, кокос и рогач. Тој шмек го дава рогачот Сирупи. додатно. Рогачот исто од времето старите наши кога ќе им се присакало благичко, кинеле од дрво, тоа е вака како долгнавесто кафејаво плодот, си грицкале рогач. А сега се наоѓа во продавниците за здрава храна, прекрасно нешто е. И тоа ми е како чоколада, така помалце ќе си каснам и Ете, супер. гледаш што И јадам. суво овошје, исто урмата најмногу задоволува потреба за благо, немаш потреба. Да, една, две доволно ми. е. Да. Дали ја слушнав Дани? Ама јас Ете, гледаш што јаде? Гураби. Раскажувај, јас јадам тоа, ама вежбам. Ама она што кажа рецептот за кокосово улје, ја тоа на лице го ставам. Добро, и јас. За тоа така Маски си си јада. браво, е, За тоа така природни. си јада. Така е. Маски за лице, коса, тело, исклучиво се што се јаде од кујна. Да. Значи хемија, не, јас си крем, самата си правам крем. Од какао путер, шипутер, кокосово масло. Да. Се си Ке се ставам. договориме да се видиме ние накнадно Ова после е ги емисија. симпатена, да. Да, после емисија, Ани, сигурно сум дека сакате да си каснете по некое животинче. Меѓутоа сте љубител и на... Ја љубител сум на јагнешкото, го сакам јагнешкото. Прасенце, да, некогаш да, ама Меѓутоа, јагнешкото го сакам многу, да. Убаво. Дома имате миленичиња кои што на вистина како своји деца си ги чувате. Така е, да. Што се сега имате по дома? Имаме рибче, се вика Грей. Грей. Така го крсти керка ми. Одлично. Да. Имаме желка, желка имаме и тоа голема маца е така. Требаше да донесам слики. Многу интересен е, сака да се сунча, машко е инаку. Кога се појавува сонце, се качува на каменче и се сунча. Него не ќе да му дадат име, не знам зашто. Желко го вика, Желче. Желко. И Боно ни е омилениот. Малиното кученце.
кученце, да. Што сорта? Француска пудла. О, купица. Циркузант. И циркузанта и цело време е со децава. Сега, пошто Наташа ми е на гости, Ау, да, Емилија многу Емилија е го игра. омилената која што најмногу го игра Боно. Ете. Вие си чувате ли нешто по дома? Животинско царство. Немој да ме прашуваш на И уште таа папагал тема, треба сега да затоа се зима, брат ми е запнат за папагал. Ете, тоа сакам Какаду. да го кажам. Таа сорта? Да. Да, пред известно време се преселивме во друг објект и сега ни е ново и чистичко сега живеалиштето каде што сме со мојата фамилија. И сега Кире сака да донесе некој животинче. Керка ми многу сака, без разлика што и да е. Вика, донеси бе тато и сега го гушка, го гали Боно и вика, зошто бе тато не земиш? Гледај се шубо, ниту мириса, гледај ниту влакна пушта. Знаеш, од јас се со некои такви работи се вадам. Немој мама влакна ќе пушта, чекајте сега малку додека ни е новичко. Ама најверојатно за скоро време ќе донесат нешто дома, затоа што ете периодов чекаме да ни го дадат папагалчето, го хранат се уште со шприц затоа што е бебенце и мислам дека за неколку И ќе за почне некој да период збори. ќе ни Тоа го е добро донесат дома. за дечињата да имаат по Најмногу. некое милиниче. Па да, И Керка тоа е ми најдобро. Дали поголемата се сутрина. Позитивно некако делува, сабајле кога ќе станат, ете, му даде ли храна да јаде желката, Значи рибата? одговорности си Да, се Боно, ствараат самите Јас дечиња. имам дали читано јаде? некаде, не се сеќавам точно каде, меѓутоа порано, уште многу одамно, уште како млада мајка, затоа што на 19 години веќе имав дете и така малку повеќе читав. А околу тие работи имав прочитано дека најдобриот другар, најдоброто за мало дете е баш домашно милениче, животинче, дали ќе е кученце, маченце и што да е. Така да Султана керка ми големата е растена со куче. Кученцето беше донесено од Аниц, викаше Бренда, Мајка ми ја крстена по чуваше, Бренда да. Уолш. Бренда Уолш. Од времето на Беверли Хилс. Тоа беше кралски пикинезер со педигре, со пасош, со се. Свекрва ми Па беше добре, Боно е дадена. сега исто. Да, исто да. На свекрва ми ја задала, дала големата Големата одговорност на задача да ја мајка. гледа, затоа што Ани не беше патуваше многу пространство порано. Па ја како млада снака кога дојдов тука, ајде се запознавме, го засакавме сите тие работи. Значи живееше 17 години, што не е својствено за тоа куче. такво куче, Да, да. многу одгледувано, многу галено, не излегуваше надвор, беше постојано Само дома, дома. многу малку свекрва ми ќе го прошеташе и ќе го вратеше да излезеше само ќе се не знам изгубеше. И муабетот ми беше што големата е растена со кученци и тоа некои си 6-7 години. Да, исто Мислам и и Стефани, повеќе. и Софија, така да моите керки, исто влијае радат. многу. Многу влијае кај децата кога растат со такво најверно другарче. Многу позитивно Детството им влијае. е подруго, да. Да. Инаку гледаат на Си ствараат некоја обврска и Да. одговорност секојдневна што ќе се имаат. Ама дават и позитивна енергија. Многу. Да. Ние Илија кога не сме даде. нешто Нели и ти неразположени, имаш исто насекирани, кученце? да, трик, одма, бигл имам јас, бигле. Она има бигл, да. Кукле, тоа е кукле. Член на фамилија, така Да. си го доживувам. Абе, одма те расположува, доаѓа, таков те мириска, ќе те некако насме или кога ќе легнам да вежбам, тој над мене ме мириска. И тој вежба. Да. Чудно тој му е. вежба. Да. Супер, Димка, Многу јас сега даваат ќе морам да убава ве енергија. прекинам, бидејќи Добре. сакам да чујам песни од вас и потоа продолжуваме со разговорот. Ќе може ли? Секако. По вилата на стена.
čuje nadaleku, nadaleku, preku Vardar, preku Vardar, od Veleško, do Prilepsko. Od Veleško do Prilepsko, od Prilepsko do Kruševsko, od Kruševo Mečkin kamen, od Prilepsko do Kruševsko.
после разговорот со рецептите, со домаќинските муабети, ќе може ли малку да се свртиме на еден приватен живот? Анита, никако Америка, Охрид, Скопје. Каде си сега стационирана и зошто замина од Скопје? Па, патот ме однесе, како беше на турнејата, последна турнеја во Америка, кога заминав, 2014 со Бажа Груевски заедно. Се вратив назад, во Охрид и тука останав. И тука за секогаш останав. Мажот Си ми е одбрала добра таму, во дестинација. Белгошти поточно живееме, инаку тој е роден во Америка. И сега си правиме идими доджими по потреба, таму малку на прошетка, на шопинг. Тука сме, како да кажем, стационирани со куќа, со живеалиште, со се. Така да некако тука ни е многу поубаво. Не ми се живее таму. Тука мислите за Наша Македонија, во Македонија и Охрид, Америка, да, така? конкретно, да. Како се снајдовте, бидејќи од Скопје, пак колку толку е поживо, освен или летниот период, кога сите некако се префрламе во Охрид? Мене Како ми се е префрламе? најубаво таму. Многу поубаво, бидејќи не знам, некако многу ми е се повеќе и повеќе закрчено, гужви, загаденост во Скопјево. Не е тоа Скопје што беше додека јас растев, она Скопје кој што си го обожавам. Сега тој мир си го добив токму таму. Мене ми беше животна желба да се мажам или на село да живеам, или покрај море. Ми се оствари на село, Белгошти. И покрај езеро. Да, и покрај езеро. Ете, Тука вода. сум Пак, да, повторно ми е водата, сега како што ни е куќата. Од озгора, од горната соба, шубаво имаме поглед на езеро. Убавина, значи ми се оствари таа желба. Мирно, чисто позади мене планина. Да. Света Петка, познатата црква е над нас тука. Чист воздух. Значи, преубаво, дишиш чисто, уживаш, вода те смирува, те полни позитивна енергија. Нема поубаво. Така да можам да си приуштам и тоа што сум сакала од секогаш. Да си посадам здраво нешто, да си каснам од селото, домашни јајца, да си земам млеко, урда, домашно се. Сиренце, онака чисто. Знаеш дека каснуваш Домашно. нешто убаво, чисто, органско, што би се рекло, најорганско, да. А не да се трујам со... Ани, најмногу ти се допадна воздухот. Така е. Моментално Ани има проблем со Леле, да. со што имаш проблем Честичките со воздухот што или се- некоја алергија е тоа? Па мислам дека па бев на матичен лекар, докторката ми рече, матичниот лекар ми рече, значи од загадениот воздух ти е ова, Ани, така да јас сега примам терапија. Од Прекината со тоа, кај Анита на гости, 10-15 Јас дена да мислам си дека треба таму ке Ана да идам се малку на гости. Браво. Така е, навистина. Не, сите тие алергии јас мислам дека ни се ствараат бидејќи премногу има штетни материи, отрови, честици, некои што фрлаат во воздухот, не знам што прават. Неодамна читав, да, на електронски пошти. Да, затоа луѓе што никогаш немале алергии во последно време се случува. појавуваат тие, А еве прочитав нешто што коса ми се крена, видет и споделив Да. на Facebook, НАТО. Од тебе го споделив. Од мене, да. Да, НАТО Мене ме фати. кога Еве, 3 дена ме бомбардирале држи. Косово, тогаш уште, осиромашен ураниум, колку тона беа фрлиле во близината на Скопје? Не знам, 100.000 Многу, беше уште не многу, беше, во да, близината да, на Скопје, да, па мислам. ние го дишиме сето тоа. И затоа има толку многу страшни болести и кај дечињата дури. Ке може ли само да смениме оваа тема, бидејќи некако ме растревожува. Знам, Така сите е. не растревожува, меѓутоа мораме и со реалноста да се реалноста соочиме. да се- Не Тоа е мора за баш жал. сега во овој момент. Добро. Не мора, Ајде, сакам ке збориме за музика. Да, Тогаш може сме за дојдени музика. за пеење, да. Наташа Малинкова, во последно време постојано си активна како по телевизиите, така и по медиумните електронски. Вложуваш премногу во себе. Добро, ако се гледа, ви Да, благодарам. се гледа. Многу ми е драго околу тоа, не секој од звездите наши толку многу вложуваат во себе. Дали мислите дека ќе се врати тоа еден ден? Па видите, кога вложувате безусловно, како викат, има Господ, ќе се врати еден ден, упорноста се исплати. Јас тргнувам со тоа мото. Да, и никогаш не барам нешто за возврат. Бог знае што, меѓутоа сакам барем да ми се вредне трудот и работата и тоа што јас вложувам, дали за време на мојот настап, дали тоа ќе биде некој континуиран период каде што
ќе оставам траги во македонската музика пред се сум пеач. Дефинитивно верувам во тоа дека некогаш ќе се исплати, можеби сега не ми се склопени баш сите коцки, иако тоа можеби изгледа дека ете се окей, меѓутоа јас се уште работам на тоа, имам уште цел еден албум со песни кои што сакам да го издадам. Тој е веќе подготвен колку што. Се е готово, да, меѓутоа оној најтешкиот, најважниот дел ни е потребно, тоа се финансиите, да можеме да го реализираме, затоа што ни се потребни да, нели, го испринтаме, да биде спакувано баш онака професионално како што треба, да снимам уште неколку спота кои што не уште, него неколку спота, затоа што еве веќе сега со мојот тим правиме стратегии да како тоа да тече, како да се одвива. Синглот после Само мој, кој што беше награден за најслушан сингл 2016 од женски изведувач, си го најде своето место, си беше награден за тоа. На Марс се надевам дека следниве песни ќе остават впечаток. Следната што ја спремам се вика Хеј мама, ја најавувам веќе подолго време, меѓутоа што да правам за жал се уште не можам да се спремам и да ги склопам баш сите тие коцки. Се надевам дека за брзо време ќе го издадам заедно со видеоспот, затоа што така сакам да го спремам и така сакам да го промовирам. Станува збор за една многу убава, за мене дефинитивно хит и урбана тема, која што верувам ќе се најдат сите мајки, згодни девојки и така натаму, сите македонки. Таква приказна има темата, пишувана е дефинитивно за мене, една автобиографска да не речам, мојот колега ја пишуваше за мене. И тоа е тоа, во принцип, што ме очекува и на што работам периодов, на вистина многу работам, без разлика, ајде, на тие сите стати што ги читате и за изгледот и сите тие работи, тоа дефинитивно мора да си оди, затоа што еден пеач не би бил пеач комплетен ако го нема едното и другото и третото, а публиката сака, по не знам кој пат да ќе кажам, и стас и глас, бара комуникација, природност на сцена и мислам дека ги поседувам тие работи. Сега тоа сакам и да кажам, така. вие сето тоа го поседувате. И токму затоа сакам што е можно побрзо овој албум да излезе, што е Јас можно повеќе сакам и од тебе. Да, здравје Боже, верувам. Јас стварно ќе кажам, сум многу голем оптимист и знам и верувам дека ќе се случи, меѓутоа пак ќе кажам, веројатно не ми се склопени коцките се уште и чекам момент на тоа. Се надам ќе се случи брзо. Јас мислам позитивно. Како вика Наташа, јас си мислам позитивно. Мене ми е гајле. И си ја насочувам енергијата таму и знам дека ќе И се знам случи. ќе бидам. Здрави Ани, Боже, и ти чекаш времето да се подоправи малку и ќе снимаме Темата времето, спотови. да се подоправи, да го добијам она зеленилото пролета ја сакам, да. И тогаш ќе се случат некои работи се, зашто се да сакаш Кристи да ти кажам? Па за да ги промовираш после тука спотовите. Сега мораме да ги најавиме. Значи, ќе се снимат неколку песнички староградски кои што ги имам веќе снимено јас на CD. Само сега ќе направам видеозаписи во природа малце, пошто тие така ми се поавтентични кога ги се во природа. А посебно зеленилото ми е најбитно, не знам зошто така ме влечи, дека ќе се случи нешто, неколку ќе има такви записи направено. И по фестивалите еве сега повторно во Ландово ќе се пее најверојатно, ќе се врати повторно во другата шема како што си беше јуни месец, мај, јуни, нема да биде септември, октомври затоа што го одложија. Макфест го префрлија се. Макфест, ете, гледаш, го префрлија на пак на истото старото што беше. Што било некогаш. Ете така, субвенцијските песни ги снимам сега, ја снимав едната песна од субвенција. Добра песна е таа, која што набрзо ќе има видеоклип. И тоа е сега за сега, одмарам. Позитивно размислувам. Одмарам. И јадам здраво. Не јадам, ама вежбам. Точно ме леле какви сте. Анита, што ќе се случува со вашата кариера? Дали ќе имаме нови песни, нови спотови? Секако. Да, токму ова што ја слушнавме тука, Мојве очи или Моминска молитва, баш како што Ани рече, чекам јас да се запролети, да се стопли малку. Да, па да снимам спот за таа песна. Инаку
уште една стара песна ќе снимам која што многу ја сакам, кога падна на пирина ранец Јане Сандански. Испоти за неа ќе снимам. Значи, Валандово се очекува, добро, тоа е тоа од прилика, инаку ја следниот викенд одам за Швајцарија, каде што имам настап. Потоа крајот на април сум во Италија и потоа крајот на мај заминувам на една турнеја во Австралија со Господ напред. Така да малку и сум работно ангажирана сега веќе, повеќе да речам. Додека се средував, малку ме немаше во Америка кога престојувавме повеќе, нормално не бев присутна тука на сцената, меѓутоа за среќа имам огромна поддршка од мојот сопруг, потполна поддршка, тој навистина многу сака да снимам, да работам, да, бидејќи е одушевен од мојот глас, од моите вокални способности, да кажам, така да навистина му е мерак да снимам, да работам и понатаму и ете, одам по тој пат. Важно ви е тоа што имате поддршка од вашиот сопруг. Многу ми значи тоа. Многу. Доколку би ја немала неговата поддршка, јас не би ја работела повеќе оваа работа. Би се откажала ли од оваа професија само заради љубов? Тоа бев уверена во тоа секогаш и така и беше. Јас им му кажав на почетокот. Како ќе одлучиш ти? Така, јас сум традиционално воспитана, многу, да речам, конвенционално, патриархално, не знам, сум научена како што сум гледала цел живот. Како мајка ми го слуша татко, ми се што ќе каже. Така и јас сум викала, мажот ми ќе си го слуша. Може би затоа и толку добро се служувам. Тоа е добро. Да. Добра карактеристика, како и да. Мажот кај нас. Кај мене се гледа по тоа што го работам дека имам потполна поддршка од мојот сопруг, значи дури и тој е иницијаторот за одредени работи, за одредени и мислам И што повторно се вративте најверојатно и на Баш така, значи онаа улога која што ја имам секојдневно како мајка, сопруга, жена во приватниот бизнис дома, затоа што имаме и една приоритетна, можеби поприоритетна работа, семеен бизнис. Значи грижата околу децата е исто многу важна. Сопругот мора да има внимание од сопругата и обратно. Значи јас тука го покажувам неговото внимание со тоа што напорно работам на настапи, на клубски ноќни свирки, веќе знаат сите кои што доаѓаат на нашите настапи како ја функционирам. Да, како и да е, поддршката е она што не води до вербата. Кога се разбираат во фамилија, тоа е најбитно. Да, токму така, морам да се надоврзам, како викаат Кумановки. Куде нас петал пое, ама кокошка ноте писуе. Ама кај мене мажот ми ги пишува нотите и се ги пее. Меѓутоа, за се нешто ме консултира, го бара моето мислење, го цени, значи ништо не прави без да се консултираме, значи тука максимално да кажам, многу значи тоа во една врска. Значи, хармонија, разбирање, отворено, кажување, разговор, конверзација, многу значи, многу. Значи, за силен темел, основ да има врската, мора комуникација да имаат партнерите убава, навистина. Да. За се е така во животот, значи за секоја професија, за секоја за секоја ситуација. Да, точно. Најблиски точно. секогаш треба да имат комуникација и разбирање, ако нема. Да. Поголеми домакинки не си имало емисија од нас. никогаш во животот. И вакви совети никогаш во животот не сум добила. Да не збориме многу кризи. Невеста слуша и учи. Она е млада, се уште сега тазе. Тука јас што немам направено ручак дома, сега каде Ти ќе работиш ручаме? што работи. Каде ќе ручаме? Чекај, Сега која каде ќе кафана ручаме? Да, па како е. Може да откриам дека еден наш колега треба да ни донесе за јадење? Ох, леле, да. Нели му рековте на водка? Ани рече дека мислела леп. Јас месев леп, може слободно Сега да на дојдете лепки кај идеме мене. или на салата, здрава храна? леп е со семки. Здрава храна, ја. Со лебот оди нешто да си макнеш. Домакинки, или јас немам направено ручак и малце ми е непријатно. Ќе те пратиме Неција, на млада си уште. Курс, спакувајте ми нешто, да однесам дома. А дали научи нешто да го сготвиш сега како млада невеста? Ајде, Кристи. Јас да те Немам пратам. Ајде, научено, да, меѓутоа испитка, после како што и ветив, кој ќе ги изгастиме кабирите, кога ќе заврши оваа емисија, Анита николку рецепти ќе ми каже и јас ќе пробам уште денес тоа да го едно направам. лајв И видео после на Facebook. Вибер или на Ништо друго не Фейсбук се да го прифаќа. пратиш тоа да видам што си направила. Не може. Не може, клипчиња не ставам такви. Добро. Бидејќи прв пат проја кога направив, Во меседж. ќе ви покажам Во меседж. слика во инбокс. Не планирам нешто такво да ставам на Facebook.
Девојчиња мили убави. Благодарам што бевте Хубавата таа. дел од Фолк Естрада. Навистина ми разубавивте емисијата. Убаво е вака кога дамите се околу мене. Да. Уште побаво кога 6 момчиња позади ни го чуваат грбот. Се надевам дека ќе творите и дека ќе ни дојдете повторно во Фолк Естрада. Се надевам дека ќе се видиме само, ќе се гледаме само за убави работи, за убави песни и за убави разговори. Токму така. Ќе може ли како за крај уште една песна од вас? Секако. Ви благодарим и на поканата, како и да. Благодариме, Кристи. Благодарам уште еднаш. И да се видиме што поскоро. Поздрав до сите гледачи. Поздрав до сите. Чао. Драги мои, тоа беа дамите Анита, Наташа и Ани. Ова беше една убава емисија, барем јас така убаво се чувствував. Ние се гледаме повторно наредната сабота во 15 часот и 30 минути. До тогаш, довидување. Aferim bre, kalež dončo, niko
Не се фаќај до недонке, до мене. Срцево ми изгоре донке за тебе. Не се фаќај до недонке, до мене. Срцево ми изгоре донке za tebe. Što te zaljubi, pa te izgubi. Što te zaljubi, jaz ode i oroto do nedonke go vode. Što te zaljubi, pa te izgubi. Zaljubi,
večer ke dojdeš kaj mene, od crveno vino zanesen, ti so cvetec vorjemen rascvetan, ja so bunar vo duša iskopan, ti so cvetec vorjemen rascvetan, ja so bunar vo duša iskopan. Kamen da beše srce vošto bije, od tebe ke prepukne, bolka ke go svije. Kamen da beše srce vošto bije, od tebe ke prepukne, bolka ke go svije. Pratiš drugari, ludosta da ti pokajat, može li taka priznaj mi, dragi te da se pokrijat, ti so cvetec vorjemen rascvetan, ja so bunar vo duša iskopan, ti so cvetec vorjemen rascvetan, ja so bunar vo duša iskopan. Kamen da beše srce vošto bije, od tebe ke prepukne, bolka ke go svije. Kamen da beše srce vošto bije, od tebe ke prepukne, bolka ke go svije. Od tebe ke prepukne, bolka ke go svije.